Zdravo društvo, nova nedela, novo видео. Денеска со вас ќе споделам супер брз, кремав и сочен чоколаден чизкейк без печење. При секој залак ќе го почувствувате крцкавиот дел на лешници во основата на чизкейкот, кремавиот и привкусен чоколаден фил подготвен со крем сирење и линолада голд со сечкани лешници. Победничка комбинација за која сум сигурен дека ќе ви се допадне. Овој рецепт е одличен за секоја прилика, се подготвува за само 15 минути и буквално секој може да го подготви. Денеска ги предизвикувам инфлуенсерите Моника Потер, Софија Јанева и Александра Шјаковска да го подготват овој рецепт и да ми испратат фотографија од крајниот резултат. Девојки, со сигурност ви уверувам дека ќе ви се допадне вкусот на овој рецепт, а сега ќе ви покажам и како да го подготвите. Најпрво потребно е да подготвите основата за чизкейкот. Во длабок сад ставете ги измелените бисквити. Измелените лешници, растопениот путер, растопениот крем линолада голд и ванилиниот шекер. Добро промешајте ги сите состојки со помош на шпатула додека не се соединат и смесата префрлете ја во округло тавче на механизам. Смесата распределете ја рамномерно низ целата површина и страните од тавчето. Смесата распределете ја рамномерно низ целата површина. Ставете го тавчето во ладилник да се стегне додека го подготвувате филот. Во длабок сад ставете ги крем сирењето на собна температура и шекерот во прав. Матете со помош на миксер додека смесата не се соедини. Во садот додајте една тегла линолада голд и добро промешајте со миксер додека смесата не се соедини. Токму овој чоколаден крем прави да биде овој чизкейк толку вкусен. Крцкавиот дел ќе го почувствувате од парчињата лешници во него, а ќе уживате во вкусот максимално. Во друг сад на страна ставете го млекото и кесичките за шлак крема долчела. Изматете ги додека не се соедини убав фил. Изматените кесички шлак пена со помош на шпатула вмешајте ги во филот со крем сирењето. Вака подготвениот фил префрлете го во калапот со основата за чизкейкот. Изм
Смазнете со помош на шпатула и оставете чизкейкот да се стегне преку ног или минимум 4 часа. Пред сервирање во тавче испечете лешници во загрејана рирна на 150 степени околу 7 до 10 минути. Оставете комплетно да се изладат и ситно исечкајте ги за да го декорирате чизкейкот. Секој парче чизкейк декорирајте го и со квики, чокололс, чоколадни топчиња. Кој не би посакал да ужива во оваа чоколадна фантазија? Целата листа на потребните состојки ќе најдете во описот на ова видео, а вие не заборавајте да ставите subscribe на мојот YouTube канал и да ги заследите моите профили на социјалните медиуми. Се гледаме наскоро, а вие до тогаш имајте забавно готвење.